Ромите се најдискриминирани од пограничните служби при обид за патување во земите членки на Европската Унија. Обвинуваат од невладината организација Рома. Според оваа невладина организација, оние кои се обиделе да посетат свои роднини и пријатели и покрај претходно обезбедените необходни документи, граничната полиција ги вратила со образложение дека бараат азил. Јас кога одев лани ке децата, си имаме наши дечина таму, ја си имаме фамилија, наши деца, наши внуци, и кога појдов на граница, плюс сум пензионер, имав чек од пензија, имав документи други таму, и еве ги картите лично, сведоци се и ме вратија од граница. Имав лично моја потреба да одам кај сино, шо беше сната предвремено породена со царски рез, без никакво објаснување. Симни се, не смеш да патуваш. Фазла ништо. Ме појдов, плачев, кукав, значи се молев на секаков начин, отварам багаж да вида дека имам сварно ствари за бебе, со тоа можев да докажам. Документи враци се, еве ги на лице место се тука. Никој ништо не сакаше никако да ми слуша. Од граничната полиција тврдат, обвинувањата не се основани. Поради недостиг на документи подеднакво не им е дозволен излез од земјава на сите кои сакаат да патуваат во земите од Европската Унија, а при тоа не ги исполниле сите услови. Нормите и критериумите се од Европската Унија, а македонските гранични служби со врските за интегрираниот систем само ги спроведуваат. Како што се гарантно писмо од лицето каде што ќе престојува да има повратен билет или гаранција од лицето каде што ќе престојува дека во законски утврдениот рок ќе се врати назад во матичната земја, дека нема да биде барател на азил, да има собствени средства за издржување. Од МВР тврдат, од почетокот на годинава до пред 4 дена, од граничните премини кон Србија, Бугарија, Косово, Албанија и Грција, по разни основи, не им е дозволен излез на 3686 граѓани со македонски пасош. Најмногу поради обид да патуваат во земите на Европската Унија без обезбеден повратен авиобилет, гаранција, лично осигурување или без пари. Обидите да се излезе од земјава и да се бара азил благовремено се спречуваат и од причини што Македонија не е земја од ризично подрачје.